Поздрав со директорот, поздрав со мене, јас се надевам дека ќе сака работата за која што се пријавил, ние сме тука да му помогнеме во реализирањето на проектите. Ние стално дебатираме и даваме идеи и сугестии за, мислам, дали конструктивни или вакви или такви кажувања од другата страна. Сепак сите тие идеи се посочувани за доброто на институциите, бидејќи ако не сме ние, нема да има никакви коментари, никакви забелешки и работите нема да се движат напред. Јас мислам и би сакал да прашам околу новата ситуација во која што се наоѓа сега Зоолошката, значи за потрошените пари, финансиски средства кои ги доби Зоолошката и, како што кажа Шакирски, дека во иднина се планира огромна реконструкција на целата Зоолошка, иако само два кафези и влезната порта во Зоолошката би коштале околу, колку што имам информации, 600.000 евра, колкав би бил буџетот за комплетна реконструкција на целата Зоолошка? Дали имате информација околу таа инвестиција? Дали ете друг?